Наставниците кои со физичко присуство предаваат во училиштата од прво до трето одделение имаат големен обем на работа, па затоа бараат во октомвриската плата да им биде пресметан дополнителен број часови наметнати поради пандемијата. Председателот на СОНК Јаким Неделко вели дека одделенијата, согласно со здравствените протоколи кои наложуваат најмногу 20 деца во училница, се поделени во две групи, така што еден наставник работи преку 10 часови. Од едно одделение се создаваат две паралелки, односно две групи, каде што еден наставник неретко работи со две групи. Тоа буквално значи удвојување на работата и удвојување на потрошеното време, удвојување на потрошената и физичка и психичка енергија. За таа цел бараме од директорите оваа дополнителна работа да ја израчунаат и да стават во вид на додаток на плата. Министерката за образование Мила Царовска уверува дека нема многу наставници кои ги надминале бројот на часовите. Таа додава дека доколку има доказ за надминување на часовите, согласно Законот за работни односи, треба да им се исплати. Но, тоа е однос помеѓу локалната единица на синдикатот и директорот на училиштето. Јас ги поттикнувам да седнат и да заеднички ги надминуваат овие прашања. Ве уверувам дека нема голем број на училишта каде што имаме надминување на бројот на часови. Според пресметките на СОНК, еден наставник за дополнителните часови треба да добие плюс 5000 денари на нето, односно 8000 денари на бруто плата. Неделков апелираше на хронично болните наставници да има возможна работа од дома, затоа што при патување кон работа најчесто групирани во возила или автобуси се изложуваат на ризик од зараза. Како проблем на наставниците го наведе и нестабилниот интернет, недостиг од опрема и проблеми со грејење на просториите.